posebno za mladite, što poveće da koristat velosipedot kako prevozno sredstvo i to od poveće pričini, zato što to go ojaknuva zdravije to i duhot kaj čovjekot, posebno kaj mladite ljudje. Ponatamo sve koje ške stignete na pravata destinacija v gradot pobrzo od bilo koje drugo motorno vozilo, od ekološki aspekt i svakako od finansijski. Sve koje ške pojeftino sa velosipedite se patuva na bilo koja destinacija. Уште еднаш сакам во оваа прилика да го честитам денешниот голем празник 24 мај, денот на всесловенските просветители Кирил и Методија. Да им го честитам и мен денот на сите Кире и Методија кои што редовно и масовно се слави во нашиот град. Традиционално 13-ти пат се одржува само кај нас во Прилеп, сите на велосипед. Се обележува пригодно празникот на всесловенските просветители Кирил и Методи. Учесници стално е голема бројка, да точна бројка ќе знаеме на аеродромот, сигурно има преку 400. Масовна е стална манифестацијата и организира велосипедскиот клуб во соработка со Сојузот на училишен спорт и Велосипедската федерација на Македонија. И благодарност до Обштината, што и овај пат е под покровителство на Обштината. Времето ќе не послужи, имаше најави да не биде добро и се надевам дека сите безбедно ќе се вратиме назад.